Да ги погледнеме најавите за денешниот дневник. Охрид го живее шпицот на сезоната. По четврти пат се одржа гастрономската манифестација "Вкуси го Охрид локално". Успешно петто издание на меѓународниот пливачки митинг Охрид Open 2025. Поевтинуваат горивата од полноќ. Европската Унија стопира околу 2 милиарди долари помош за Украина. Со содржините на дневникот започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес имавме претежно сончево, ветровито и посвежо време со појава на локална облачност со максимална дневна температура до 29 степени Целзиусови. Во текот на ноќта, понеделник кон вторник, ќе превладува претежно ведро, ветровито и топло време со локална облачност. Во вторник во централна, северна, источна и југоисточна Европа, како и во поголем дел од Апенинскиот и Балканскиот полуостров, ќе превладува умерено облачно и нестабилно време со локални врнежи од дожд, ќе биде посвежо со пад на температурите. Во западните и југозападните предели на континентот ќе превладува претежно сончево време со појава на локална облачност. Утре во северните и централните предели на Балканскиот полуостров ќе превладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и грмотевици. Ќе биде посвежо со пад на температурите, локално со поројни врнежи и услови за појава на невреме. Во јужните предели ќе превладува претежно сончево време. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 18 до 36 степени. Во Македонија во вторник ќе превладува претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. Во северозападните и северните предели развој на нестабилност кој може да услови нестабилно време со врнежи од дожд и грмотевици. Ќе дува засилен североисточен и северозападен ветер кој што ќе достигне брзина до 40 км на час. Утринските температури ќе се движат во интервал од 12 до 21 степен, додека пак максималните дневни температури во Македонија утре ќе достигнат од 23 до 34 степени. Во Охрид во вторник ќе превладува претежно сончево и ветровито време со појава на локална облачност. Ќе дува засилен североисточен ветер. Минималната температура од 15 степени, додека пак дневната ќе достигне до 27 степени. Во среда, претежно сончево и ветровито време со појава на локална облачност. Доцна попладне со услови за локален дожд. Минималната температура од 15 степени, додека пак дневната ќе достигне до 25 степени. Во четврток ќе превладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и грмотевици. Минималната температура од 14 степени, додека пак дневната ќе достигне до 25 степени. Во петок разведрување, ќе превладува претежно сончево и потопло време со појава на локална облачност со максимални 28 степени Целзиусови. Гледавте Метео на ТВМ по соработка со Трпе Инвест. Доживеете врвен квалитет на живење во современиот Порта Скопје Бајадора. Стамбено-деловен комплекс, символ на луксус, удобност и сигурност. Во АМ магазинот се складираат голем број производи, кои преку синхронизирана работа на вработените успешно и навремено се дистрибуираат со сопствени возила. Кујната Анабела е веќе добро позната по неодоливиот вкус на домашни готвени јадења, како и кетеринг услуги за секакви настани. Секое утро нека ви започне со вкусните пецива од пекара Тамаро. Тамаро лебот стана препознатлив бренд кај потрошувачите.
Зеленото пазарче изобилува со разновидни свежи зеленчуци и овошје. За вас, потрошувачите. Месарата Тамаро го има стандардот за најсвежо месо и месни производи. А во рибарницата секогаш може да најдете свежа риба и морски плодови. Располагаме со посебен дел за здрава, органска храна и голем избор на суплементи. Зад успехот на компанијата стои менаџерскиот тим на Тамаро Холдинг, кој со постојани обуки гради тимски успех на целата компанија. Го создадовме најголемиот хипермаркет според вашите потреби, бидејќи Тамаро маркетите се повеќе од маркет. Благодарение на вас, верните и лојални потрошувачи. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Охрид го живее шпицот на туристичката сезона. Огромен број туристи, но голем број транзитни и со краток престој. Најбројни до месец мај на брегот на Охридското езеро биле гостите од Турција, на второ место од Германија, а трети по бројност од Србија. Охрид го живее екот на туристичката сезона. Градот е полн со туристи. Според официјалната статистика на секторот за туризам при локалната, до мај најбројни биле гостите од Турција, на второ место од Германија, а трети по бројност од Србија. Карактеристично е тоа што најголем дел од посетителите се транзитни или со краток престој од само неколку денови. Имало 100.179 туристи, а остварени се 180.824 ноќевања, што е зголемување кај ноќевањата од 27,1 од 100, додека кај посетителите се бележи раст од 24,4% во однос на лани. Зголемена е и наплатата на туристичка такса. Што се однесува значи до посетеноста, во 2025 година, значи вкупен број од наплатена туристичка такса имаме од 5.844.984 денари. Имаме зголемено во однос на претходната година од 28%, како најбројни туристи ни се од Турција. Во заклучно со месец мај, значи имавме 13.831 број на турски туристи, додека се следни од германците во број од 12.037, следени од србите 106.613. Германците до мај оствариле најголем број на ноќевања или вкупно 23.532, потоа турците 18.913 и србите со 12.833 ноќевања, но од мај до денес бројот на ноќевања и туристи е повеќекратно поголем. Зголемено е присуството на гостите од соседните и европските земји. Солидна исполнетост има и на хотелските капацитети и на приватното сместување. Транзитните гости се не само кај нас и во околните држави веќе во раст и се забележува дека да земаат еден голем процент од капацитетите. Има многу повеќе работа за хотелиерите, нели, со едно ноќевање на наместо 3 или повеќе ноќевања. Но мора да се прифаќаат и тие, затоа што тие доаѓаат и во месеците кога е вон висока сезона. За сузбивање на сивата економија во туризмот, редовно пријавување на туристите и остварените приходи. На терен секојдневно се инспекторите по туризам. Редовно надзорите се вршат, редовните по хотелите, месечно се вршат еднаш во текот на месецот, значи сите објекти се поминуваат, затоа што се должни до 15 во
тековниот месец да ја имаат извршено уплатата на таксата за претходниот месец. Прогнозите на туристичките работници се потполна исполнетост на капацитетите на брегот на Охридското езеро до крајот на август, но и продолжена летна сезона до средината на септември. По четврти пат се одржа манифестацијата "Вкуси го Охрид локално". Автентичната локална храна треба да биде основа во креирањето на туристичката понуда на Охрид. Експертите велат да се зачува традицијата, но да се вметнат и новитети кои ќе го надополнуваат вкусот. Традиционалната локална храна треба да биде еден од главните адути за привлекување на туристи. Старите автентични специјалитети подготвени од локални производи, убаво сервирани и послужени може да бидат едно уникатно доживување. Експертите велат да се зачува традицијата, но да се вметнат и новитети кои ќе го надополнат вкусот. Во хотелите потребно да има посебна маса каде што ќе има локална понуда. И таа да не е замешана во целата онаа понуда, да речеме, не знам, зденки од ваму, не знам што. Тоа е ова наша локално и буквално треба си го цениме. На тој начин си го цениме нашиот идентитет, затоа што веќе традицијата и ова не е нешто демоде. По четврт пат се одржа манифестацијата "Вкуси го Охрид локално" во организација на Slow Food, кој преку своите уникатни приказни полни со искрена љубов кон традицијата и локалниот идентитет и освоија срцата на големиот број посетители. Се трудиме да ја пренесеме традицијата преку часовите за готвење, меѓутоа тие луѓето, нашите пријатели кои што доаѓаат таму не добиваат само часови по готвење, туку добиваат едно целосно, комплетно македонско традиционално мени, на што сме премногу горди. Најубаво е сезонско и локално. Тоа е равенката според мене за најубаво. Не велам дека моето е најдобро, не велам дека ние имаме најдобро, секаде има своја убавина, своји предности и своји мани. Локалната храна е неопходна за да обстане и да функционира се заедно како општество. Традиционалната софра треба да се усовршува и збогатува. Со префинета презентација и послужување на храната, гостите да понесат незаборавно искуство. Поради најавите за лошите временски услови во наредните денови, проследени со краткотрајни поројни врнежи од дожд, грмежи и засилен ветер, концертот на Дамјан Пејчиновски, кој ќе се одржи на 31 јули во рамки на музичкиот дел од програмата на фестивалот Охридско лето, наместо во предворието на црквата Света Софија, ќе се одржи во Центарот за култура Григор Прличев со почеток во 21 часот. Познатиот македонски гитарист Дамјан Пејчиновски ќе настапи заедно со бендот Дејан Милосавлевиќ, ударни инструменти, Зоран Јазгоридовски, перкусии, Горан Гешовски, бас-гитара и Гордан Спасовски, пијано. Дамјан Пејчиновски свири електрична и акустична гитара и специјализира повеќе музички стилови, вклучувајќи джипси джез, джез фјужн, блуз, рок, кантри, традиционална македонска музика и друго. Дамјан Пејчиновски е спонзориран од компанијата за гитари Strandberg и е истовремено дел од уметниците кои ја представуваат оваа компанија. Успешно издание на 5-тиот меѓународен пливачки митинг Охрид Open 2025. Учествуваа над 220 пливачи од 25 клубови од Македонија и странство. Викендов се одржа 5-тиот меѓународен пливачки митинг Охрид Open 2025 на отворениот пливачки базен Атина Бојаджи во организација на пливачкиот клуб Аква Спирит од Охрид. Над 220 пливачи од 25 клубови од Македонија и странство се надпреваруваа во 9 пливачки дисциплини и 5 возрастни категории. Доделени беа вкупно 246 медаљи и 12 пехари за најдобрите пливачи, информираат организаторите. Пливачкиот клуб Аква Спирит Охрид настапи со 75 надпреварувачи во различни возрастни категории, кои покажаа неверојатна борбеност, дисциплина и спортски дух, освојувајќи вкупно 19 медаљи, 11 златни, 1 сребрен и 7 бронзени медаљи, како и 2 пехари за најдобри пливачи во возрастна категорија. Од пливачкиот клуб Аква Спирит велат дека се исклучително горди на најмладите учесници од нивниот клуб, кои за прв пат зедоа учество на еден ваков меѓународен пливачки надпревар, на кој покрај дружењето и забавата стекнаа и едно огромно позитивно надпреварувачко пливачко искуство. Организаторите изразија благодарност до сите клубови, надпреварувачи, тренери, судии, волонтери и родители, како и сите што беа дел од организацијата и поддршката на овој спортски настан.
Од ноќеска на полноќ нови пониски цени на горивата. Регулаторната комисија за енергетика, водни услуги и услуги за управување со комунален отпад на Република Македонија донесе одлука за намалување на малопродажните цени на нафтените деривати во просек за 1,32%. Малопродажната цена на бензините и дизелот се намалува за 1 денар, а на екстра лесното масло за домаќинство за половина денар за литар. Новата малопродажна цена на бензинот Евросупер БС 95 ки изнесува 74 денари за литар. Евросуперот БС 98 ке се продава за 76 денари. Дизел горивото ке чини 70,5 денари, а исто толку ке чини и литар екстра лесно масло за домаќинство. Малопродажната цена за килограм мазут ке изнесува 39 денари, соопшти Регулаторната комисија за енергетика. Почитувани гледачи, тука е крајот на првото издание на Дневникот на ТВМ. Повеќе информации на нашиот портал tvm.mk и на профилите на ТВМ на социјалните мрежи. Пријатно!